Улицата Љубен Иванов, една од најоштетените улици во центарот на Штип, денес доби нов асфалт. Се работи за фреквентна улица со површина од 3100 метри квадратни и води директно до клиничката болница. Но ова е добро и за граѓаните кои што живеат овде, за сите кои што пристапуваат кон клиничка болница, за болните, за побрз пристап, за подобра конекција и фреквенција на граѓаните. Но би сакал да истакнам дека оваа улица, тендерската постапка е завршена поодамна, далеку пред прогласувањето на вонредната состојба во државата. Чекавме погоден момент и од аспект на временските услови, и од аспект на целата оваа непогода која што ја има во државата, за да денеска започнеме со работа. Се работи за 3100 метри квадратни нова асфалтна површина, а сумата на чинење е 2 милиона и 100 илјади денари. Во меѓувреме, градоначалникот информираше дека наредната недела ќе се распише тендер за изградба на новата платформа кај здравствениот дом Панче Караѓозов, за кој се предвидени нови 40 паркинг места. Таа постапка е веќе при крај. Ние во текот на вчерашниот ден издадовме градежно одобрение, така што очекуваме во текот на наредната недела Источен плански регион да распише јавна набавка за изградба на овој објект, кој што половично ќе биде инвестиран, пола од средствата од општина Штип, другата половина од Источен плански регион. Во делот на останатите инфраструктурни активности во Штип, градоначалникот Бочварски информира дека, со оглед на ситуацијата во државата, во проектите ќе има забавување, но нема да се престане со работа. Следни ќе бидат улиците Сајбие Демир, Коле Неделковски и кракот кај основното училиште Тошо Арсов.